тој пат, тие патарини, не е само таа патарина, туку имаше едно пет-шест патарини кои што беа финансирани од Светската банка, беа тука многу закочени работите, успеавме после неколку месеци да бидат тие откочени, така да ќе се прави уште една лента од десната страна и со тоа да се зголеми проточноста на, бидејќи тоа е една од најтесните грла на патарините во Република Македонија и јас се надевам дека за неколку месеци тоа ќе биде решено. И можам да кажам дека подготвуваме и нова одлука со која што ќе гледаме да што повеќе имаме поминување на патарините со тагови. Ако сега имаме 35.000 тагови, планираме да дојдеме до 200 до 300.000 тагови, слично онамо како што е во Србија, а и тие да важат и во Србија, и во Грција, и во Хрватска. И искрено се надевам дека до лето тоа ќе го направиме, така да наместо да има една лента со тагови, ќе има две ленти, а можеби повеќе. Целта е што повеќе да има поминување со тагови, што помалку со картички или со кеш пари.